Вие сте жител на Моин, имате ли услови, дали работите, дали заработувате? Не, чисти земјоделци. Да? За пензија уште рано. Мислам, нема години, години нема, не? Па, Анџик 58 години има. А со водата, со квалитетот на водата, запознаени сте? Квалитет на водата, ќе знаеме, него тоа кога нема друга, а пиеме, што ќе. Средства за набавка на пакувана вода има ли? Треба пари. Треба пари. Пари нема. Да. Тоа е. Значи и Моин и жителите на Моин се соочуваат со проблемот. Исто како и граѓаните на Гевгелија со... Тука најбитер е. Најбитер. Да. Тука се бунарите. Тука се бунарите, разоравате горе, не е проверен кој знае кога. Аха. И така. Да кажеме, пред една година, нели, се изврши анализа на водата, мислиме, дека кажаа, нели, добра е. И затоа не заплашиме, мислим, си пиеме од чешмите. Сега, вика, има арсен, што знам, сега. Една година, Помина една година или повеќе, што знам, има и повеќе, или колку. Една година иницијативата Арсена прави анализи. Веќе имаме направена четири анализи на наши трошоци и сите кажуваат дека има зголемено присуство на арсен. Една година траја и, како се вика, ветувањата на општината дека, овај, проблемот ќе биде решен во текот на 8 месеци додека се ископат бунарите. Бидејќи гледаме дека таа работа уште не е готова, а арсенот е уште присутен, ви носиме, значи, вода да ве запознаеме дека треба да се заштитите. На флаерите пишува дека голем број на заболувања може да бидат штетни и да бидат фактички последица од присуството на арсенот и внесувањето во вашиот организам. Да. Вие сте жител на Моин. Знаете ли дека е загадена водата? Па ние водата не знам ако е загадена, се дека во информација. Да? Ако било се информација, али нема што да правиме, може сега исто да потребуваме, пошто нема друга вода. Па исто да употребуваме, исто вода готвиме, исто вода пиеме. Друга вода нема. Да. Што да правиме? А средства за набавка на пакувана вода имате ли доволно во животот? Нема доволно, нема средства не за пакувана вода. Ние како вода да пиеме. Што ќе биде? Да, значи препуштени на судбината. Препуштени, тоа нормално. Ако се разболиме, разболиме, ако живееме, живееме. Живееме, нормално, што правиме, сега ние дека бркаме друга вода. Таа е наша вода. Да. Бркаме средства, начин, ајде, кој ни помогне, може да се справиме со тоа. Што да правиме? Добро, а сигурно како граѓанин би сакале надлежните да го решат проблемот. Нормално сакам, сакам да се реши поскоро. Тоа е за здравје на народот, не е нешто друго. Така. Здравје на народот. Добра вода, добро здравје, што? Да. Вие ќе не потеп јас, сега добро. Што да правиш таму? Затоа се трудиме како асоцијација. Тие што знаат, да им кажеме дека сѐ уште проблемот е нерешен, тие што не знаат, пак да ги информираме дека треба да се заштитат. Па нормално, се формират, сите познае, само власт не сака да прават мерки, иначе, ево сега, пример, собранието општина Гевгелија, градоначалникот, не малку повеќе да продадеме врка. Има избори ние. Вода се испита на која страна, да се предлага добра вода. Јас сум на добра вода. Добра вода, добро здравје. А водата е прва. Прва и најважна. Па прва е, водата. Мора да се пие секој ден. Водата е најважна, водата е прва. Биваше да не бива? А, бе, бива ми бива, јас, например, ти кажувам, ето јавтенчето, клави се вода, и сабајле станува бигур. Се гледате песок има. Ја кога се стои во водата, јавтенчето, клам, има песок. Долу на дното. Да, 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 да. Па има. И е приметено, јас сам деста кога палам, кога стои во тенџера, клавам. А страшно. Ама проблем е што арсенот што и не се гледа. Ниту како песок, нема ни боја, нема ни вкус, нема ни мирис, а нити па сте знаеле дека има Да, они, знаеш, клават и таков некој пат и хлор многу, бела ида и, знаеш, кога се стои во дури ида, като мислиш дека внатре има шампон клавено, пејна, така се начинува во. Ама хлорот е за да се разградат биолошки Да се разградат, ама па, ама нема врска, он па има исто. Да. Па исто, јас сега го оставам, тенџер сега ти го скарам. Ја тенџерот, значи вода, тенџерот со малечко, малку става вода и има, сабајле стане има, е толку така, таков налепано. И го трием да испаднат. И како онда готвите со таа вода, пиете таква вода? Ништо да правам. Ете, ние ви носиме, значи, тоа е поклон, не е важна марката, не сме презентери на вода, само да ве потсетиме дека проблемот со арсенот во водата од градскиот водовод, тој што го користи Гевгелија, го користи и Моин, оти тука се бунарите во село Моин, да, и е сѐ уште загаден со присуство на арсен во недозволиви количини, што е многу штетно. На флаерот ги пишуваат сите болести кои што може да ги предизвикува арсенот, а најповеќе сите канцерогени заболувања. Наша препорака е да се заштитите, оти гледаме дека локалните власти сѐ уште не им е приоритет да го решат проблемот за водоснабдувањето. Да, така е, така е. Сите сме запознаени со арсенот има. Да. Сите го изгубија здравјето, а никој не обрна внимание. Барање до градоначалникот, сите сакаме да влеземе, никој не е примен, никој не сака да достапиме до врата, а не да не прифати. Нема кој да ни одговори за вода. Значи и Моин пие исто. Моин и деца, јас имам тука пет деца, таму се три, тука се две, пет внуци имам. Но знам на децата здравјето се уништува. Да. А за ние старите, ајде да кажеме, нека бидеме уништени. Али за младите срамота е грозно. Не знам до кој ќе не прифати. Не знам. Ни од владата, ни од никој нема кој да преземе. Жал ми, гревото е деца да пијат таква вода, што нигде во светот не си дозволуваат на такво ниско ниво да паднеме, како што тука сме паднале. На најниско ниво е општината. Да, да се труеме со вода која што е неприфатлива од светски стандарди. Најопходно е, водата, без вода не се живее. Нормално. Да. За пиенето да го попарам. Оддолу един прст бел остана на водата. Да. Един прст вод бел. Е, шо е тоа? Варовица или арсен? Нечиста вода. Нечиста вода. Да. Нечиста вода пиеме. А вие се наоѓате одма до бунарите на Моин? Ја на Моин бунарот, на 200 метра. Да. Што значи и моинчани го имаат истиот проблем како гевгеличани? Абе, бетер е Моин, на Гевгелија е почиста вод бунарот. Нашиот бунар бил најзагаден. Па од истите бунари користиме. Баш кај е моинскиот бунар? А, дека ги има четири. Еден, два, три, пет, пет, пет. Пет, тоа е за Моин. Најзагаден бил за Моин. Така? Ја, така кажуваат сите. И сте пробале некако како местна самоуправа, како граѓани да го решите? Ја не ја плаќам вода. Јас не, ја ма дадеа на суд. Да? Јас кажах не ја плаќам водата, ма дадеа на суд, ја дојдеа ми сега 6000 да платам казна. Како? Како извршител? Извршител. Аха. А зошто не сакате да платите? Зошто? Оти не е чиста вода. Точно. Да. Затоа не плаќам. А сме вадиле, ќе вадаме. Да. Оддек ќе си, мора да си навадаме дворот да се исчисти. Сигурно. Да. Да се испера, мора, хигиената мора да се ја врши. Да. Ама за здравје треба и здрава вода. Ама здрава вода. Што кај варам? Да. Е, кажах, забра, бетер била, тоа не испаѓа. Не испаѓа. Арсенот останува и во вода кога се преврива. Да, да, штетен е. Штетен е. Ја чита сната, такво. На интернет. Моин, жителите на Моин, го знаат ли проблемот со арсенот? Сите баш не, а на мене ми е познат, додека на сите не му е познат. Воа проблем е веќе две години од кога се открија арсенот со водата во Моин. Ај, така. Бунарите се наоѓаат во населеното место Моин. Да. И тука се блиску и јамите на живинарска фарма, сега се помалку, али беа во изобилна количина кога се изгибраваа објектите со вода и тоа се лееше во бунарите, да ви биде јасно. Таму надолу има јами, огромни јами, кои со води и сега ден денеска изгибраваат со вода. Со скреперите кога го пуштаат ѓубрето, објектите ги перат со вода и одат во тие јами недалеко од 200 метра од бунарите. Што значи тоа може да биде еден од проблемот? Правиот проблем е и баш тоа. А тоа е сега амоњак таму што се ствари. Сакате да кажете тоа е изметот од... Да, од кокошките. Оде доле во јамата, а бунарите се на длабочина од 60 метри, а јамите се негде околу 10 метри длабоки и водата сето планира долу. Значи, ова е наша иницијатива за да се реши проблемот до крај. Господ да ви даде многу здравје, зашто сте многу активисти. Правилно тоа да работите. Да, сакаме, значи, да ја Не, не да гледате да влезете, туку гледате што поскоро. Да. Тоа е убаво. А не сме работа, а знаеш зашто викам тоа? Да. Се трудиме да ја потсетиме. Само поскоро. Поскоро, поскоро, поскоро. Дали ќе биде бунар, дали ќе биде тоа, дали ќе биде ова, не е битно. Да, да. Ама средствата ги немаат граѓаните, ги има општината. Она треба да се потруди. Јас ќе давам на пензија, јас. Ако има малку. Да? Ќе давам за оваа работа на пензија. Добро, ама едно време се градеше и се изгради водоводот во Гевгелија со месен самопридонес. Добро. А сега средствата ги има и сите ги даваме. Не, јас ќе давам на пензија. Браво, чичко, ете, ти даваш, ама решението да се, значи, да се најде кураж за младите. За младите. Во време моите деца купуваа вода. Да. Па завршија, па два. Ајде се направи, луѓе. Да. Убава вода, убава вода. Чиста вода, здрава вода. Да. Ами как? На сите ни треба здрава вода. Бре, има тука, не е толку вода. Има. Бунари ќе копали, природни ќе најмели. Да. Има, не може кај. Да. А може да се користи неправилно, не е добро. Па не е добро и затоа е активноста, да потсетиме дека не е добро. Па ние наполниме гробиштата. Работата е што оваа вода создава многу здравствени проблеми. И ние сакаме вас да ве информираме и да ве едуцираме. Да не ја користите, бидејќи е штетна. А со оваа акција и локалните власти да си стават прст на чело кои се приоритетите на граѓаните. Граѓаните сакаат здрава вода, за да имаат здрав живот. Приоритетите не се нови плоштади. Е, така. Средствата од граѓаните се Ќе упури уште. Нека се упури, да. Срамота. Да, нема платки, ај. Народот нека се труди, нека умира. Жалосно е за ова млад, што така. Дајте што поскоро, деца. Ние се трудиме. Не е добра, знам, ама ипак. Значи, граѓанскиот збор да стаса до одговорните и надлежните. Да, да дојдем, јас да му кажам на градоначалник, јас. Убаво е, еве, повелете, еве, и овај ваш збор ќе ви биде пуштен. Не го знам дека Ако не сте успеале да ве прими, еве, ова ваше искажување ќе се потрудиме преку медиуми да го дадеме да ве чуе. Да, да ме чуат. Да, фала многу. Јас сум чичко Перо од Муин, сакам напред, не назад. Да. Разбра? Да. Е, сега ако ме разбра, добро. Одлично. Ќе ја пренесеме пораката од чичко Перо од Муин. Да сте жив и здрав, да биде се најубаво. Да биде поскоро. Е, така, ова да го земете. Имам внуци, имам деца, нема. Да. Лето су ли, как? Сигурно. Така е. Да.